Ден по прославата на ослободувањето на јужниот град Херсон, Украина денеска се соочи со досега најжестоко руско ракетирање. Повеќе од 80 проектили се истрелани во текот на денот врз инфраструктурни објекти во градовите низ цела земја. Американските разузнавачи вечерва јавуваат дека дел од проектилите завршиле на полска територија, во близина на фарма, а Советот за безбедност на Полска закажа итна седница. Апелују аби до тего часу наразе не публиковати непотврдених информации, ми бенджеме је коментовати и информовати о них по посједзењу, кое се тераз власне одбенѓа, по представљењу властивих информации през служби, кое о тих видажењах поинформују. Веднаш по Полска од кабинетот на Орбан, Золтан Ковач на Твитер објави дека и Унгарија ќе одржи итна седница на Советот за одбрана. Како одговор на ракетата што ја погоди територијата на Полска, прекинат е преносот на нафта преку нафтоводот Пријателство, пишува Ковач. Американските безбедносни служби сепак велат дека во моментов се проверува валидноста на информацијата за напад на територијата на Полска. You know, as I mentioned, we're looking into these reports, don't have any information to corroborate them at this time, so I don't want to speculate or get into hypotheticals. When it comes to our security commitments and Article 5, we've been crystal clear that we will defend every inch of NATO territory. Руските напади во Украина дополнително предизвикаа прекин на снабдувањето со електрична енергија и недостапност на интернет. Поэтому как можно будет чувствовать? Трусит, колотит, и естественно ты не успеваешь сообразить, что нужно сделать и как нужно сделать. Это непредсказуемо. А тем более, когда ты видишь, я впервые увидела, что ракета, именно громаднейшая ракета, летит именно в это самое. А здесь именно выскочила, я видела, как попало, и громаднейшее пламя. То как можно чувствовать? Я подходила, была такая гарь в повітрі, дыхать было важко. Побачила дым, ну и еще працюють все службы, заливают водою. Ну, було дуже багато води, ми на першому поверсі, то вода лилась просто по сходу з під'їзду. Лидерите на земјите од G20, кои се на самит во Бали, Индонезија, со остра осуда за руските напади. За сега има информации за едно загинато лице во Киев. Од кабинетот на Зеленски соопштија дека ситуацијата на земјата е критична. Тој имаше своје обраќање на самитот на G20, а подоцна ги повика граѓаните да останат засолнети. 85 ракетних ударів випущено по Україні, по наших містах. В більшості своїй по енергетичній інфраструктурі. Зрозуміло, чого хоче ворог. Він свого не доб'ється. Ще попереду може бути біля 20 ударів. Тож, дуже прошу вас всіх, бережіть себе і будьте в укриттях. Деякий час знаю, що удари відключили нашу енергетику. В багатьох містах нашої держави ми працюємо, все відновимо, все переживемо. Слава Україні! Шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров 20 минутни одговор на Зеленски кој се вклучи преку видеоврска на самитот го нарече русофобичен, полн со агресивна реторика во кој нема потврда за било каква поддршка од Западот.